Централен дневник на регионалната Кајден. Добро вечер. Македонија празнува на денешен ден пред 24 години. Граѓаните на оваа земја кажаа да за самостојна и независна Македонија. Еве што се случуваше на овој празничен ден. 8. септември е триумф на борбата и жртвите на сите предходни генерации. Потенцира во празничното обраќање премиерот Никола Груевски. СВР веле со детали за вчерашниот обид за вооружен грабеж во менувачница во Трговскиот центар во нова населба во Велес. Темко Финел Интернационал добитници на највисоката кавадаречка награда. Формирањето собствена држава не одеше ни лесно ни брзо. Одеше чекор по чекор, борајќи се, начекувајќи и искористувајќи одредени историски моменти за реализација на наредниот чекор. Она што беше сврзното од Киво, она што како нишка провејува низ вековите во сиот изминат период и кога народот што живееше на овие простори беше под комунистичкиот режим, под фашистичката окупација, под српска или бугарска власт, под отоманска империја или под византинска и римска империја, или пак предходно беше зборот Македонија. Ова денеска го истакна премиерот Никола Груевски при своето одбраќање по повод 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Македонија направи огромен напредок во овие 24 години на независност и суверенност, но потребна е уште многу работа. Мораме да останеме фокусирани на континуирани реформи и фокусирани на стратешките цели. Како влада, тоа и ќе го правиме, но паралелно ќе останеме во директен контакт со народот. Одењето на терен и соочувањето со проблемите на луѓето и нивно решавање во случаите кога е можно, ќе одржуваат бистра сликата за реалноста кај политичарите и функционерите кога се дизајнираат реформите. Мораме да продолжиме директно да се соочуваме со проблемите на луѓето, да ветуваме и да го реализираме она што ќе го ветиме. Независноста ни даде одврзани раци да бидеме свој на своето. Сами како држава и народ да ги носиме одлуките за нас. Сега, оваа наша држава мораме на најдобар и најефикасен начин да ја модернизираме, да продолжиме да ја зајакнуваме и континуирано да ја реформираме кон подобро. За доброто на народот, бидејќи народот е државата, нека ни е честит 24-тиот роден ден на независноста. 24-тиот роден ден на независна, суверена и самостојна Република Македонија. Нека е вечен празникот и нека е вечна Македонија. Ви благодарам. Велешани го учествуваат денот кога македонскиот народ ја афирмира вековната борба за слобода. Им се оддаде почит на македонските јунаци од Велес и Велешко, кои својот живот го дадоа за денес да живееме во слободна и независна држава. Македонија продолжува со борбата за економски напредок, културен растеж и зачувување на националниот идентитет. Општина Велес го чествува 8 септември, денот кога македонската држава прогласи самостојност и независност. Делегации од локалната самоуправа и повеќе јавни институции на спомен костурницата им оддадоа почит на јунаците од Велес и Велешко кои својот живот го дадоа за слободна и суверена држава. Македонија ја слави 24 годишнината од остварениот сон на генерации македонци кои со векови го сочуваа македонскиот јазик и нација од уништување. Многу војводи, многу партизани, многу борци за слобода давале свој придонес за да можеме ние денес слободно да го учествуваме. Меѓутоа борбата не завршува тука, борбата и ние денес ја водиме нормално со многу пацифистички методи. Борбата продолжуваме да ја водиме и ние за слобода и независност на Македонија со отварање на нови болници, со отварање на нови училишта, со градење на нови патишта. Тоа е нашата борба, тоа е нашиот завет за идните генерации.
1991 година, 95% од граѓаните на референдум ја афирмираа вековната борба на македонскиот народ. Интензивниот процес на градење на македонската држава продолжува со стремежот за здружување со народите членки на Европската унија. Македонија продолжува да се бори за економски напредок, културен растеж и зачувување на националниот идентитет, стои во честитката од локалната самоуправа. Општина Кавадарци го одбележа 7 септември, денот на ослободувањето, и 8 септември, денот на независноста на Македонија, а воедно ги додели и највисоките општински признанија. Општина Кавадарци го одбележа денот на ослободувањето 7 септември, како и денот на независноста на Република Македонија 8 септември, со свечена седница во Домот на културата. Градоначалникот на Општина Кавадарци Александар Панов во своето обраќање потенцираше дека локалната самоуправа се соочува со низа предизвици за кои макотрпно работат заедно со бизнис секторот. Би сакал да потенцирам дека во моментот Општина Кавадарци со сите служби заедно со Советот работи и на подобрување на патната инфраструктура најмногу на врезовите во Кавадарци. Секако паркирањето, за кое што ќе се обидеме по втор пат да најдеме најдобар концесионер, односно приватен партнер, со кој што би го решили конечно проблемот со паркирањето во Кавадарци. Панов истакна дека Обштината од неодамна е собственик на стадионот, а најави низа проекти во иднина, како изградба на детска градинка, аквапарк, кеот на реката Луда Мара, НВО центар од кој веќе се гради, лифтовите и рампите за хендикепирани и низа други. На свечената седница беа доделени 7-септемвриските награди. Највисокото признание беше доделено на компанијата Inel International и на професор доктор Кирил Темков. Тоа е признание на народот и на управата на овој град, која што ете мене, кој го сакам, кој сум тука роден, но ете нема прилика тука да израснам, но тука раснем со идеите на Кавадарци. И на крајот, последните многу децени години, се враќам и сакам да дадам што повеќе. Уште повеќе признание за тимот на Inel International, кој несебично повеќе од 15 години се вложува во оваа фирма и во нејзините резултати. Во рамки на свеченоста беше организирана културно-уметничка програма. На плоштадот пак целовечерен концерт одржа ансамблот Танец. Премиерот Никола Груевски заедно со министрите од владата по средбите со граѓаните веднаш започнаа со решавање на посочените проблеми. Со ова се докажува големата доверба која премиерот Груевски има од страна на избирачкото тело. Од средбите со граѓаните, премиерот Никола Груевски заедно со министрите од владата запишале 150 проблеми за кои жителите побараа помош од премиерот за нивно решение. Едно по едно, надлежните од вчера започнаа да ги разгледуваат, зашто поскоро да се изнајде соодветно решение. Во Дачното училиште на Димитрија Поп Георгиев Беровски се завршува до март, потоа почнува втора фаза, образованието ви го пресел. Кровот на Јоаким Крчовски во Волково, проектот оваа година, градбата следната година го ставаме обучет. Асфалтирање на улица број 4 во Ново село презема Коце Трановски и стартуваат од 10. октомври. Изградба на канализацијски систем во Волково презема транспорт да изнеде средства, има информација веќе на влада пратено, па потоа да одиме со реализација. Асфалтирање на тротоар во Ново село, како беше зова за причукот? 1. октомври почнувате градско опија да го гради. Надградба на основно училище Тихомир Овошевски во Ново село, исто така го презема образование. Проектот оваа година, градба следната година. Асфалтирање на улица 37 во Волково ја презема... До 15. октомври фекална канализација, општина Грчевска да заврши. Аха, до 15. октомври завршува градбата на фекална канализација, потоа после 15. октомври Скопје и улица и патишта почнуваат со асфалтирање. Канализацијскиот систем во Волково, исто како и за преходното за во Ново село.
и асфалтирање на тротоар во Волково, рековме, ако стигнете ова есен, ако не на пролет. Исто така град Скопје и улица и патишта. За квалитетна здравствена услуга на жителите од Кумановско им недостасувал лекар и за овој проблем на вчерашната седница на координативното тело се зборувало. Решението е на повидок. Да, денеска го пуштивме огласот, петаме во рокот 7 дена да објавиме. Ние денеска го пуштивме, сконтактирахме во меѓувреме со председателот на местната заедница. Конкурсот потраја до 21 септември. Пошто да има пријавени, веднаш ќе пристапаме до сочување на договор со матичниот лекар. Проблемот со водоснабдување за жителите од Скопско Долно Количари ќе биде минато. Надлежните служби веќе биле на терен. Градот Скопје ќе помогне во изработка на проект кој треба да се достави до Министерството за транспорт, од каде ќе се обезбедат средства за негова реализација. Обшт заклучок на граѓаните е дека повторно премиерот Груевски и министрите од ВМРО-ДПМН и коалицијата покажуваат како со посветена работа се доаѓа до подобрување на условите за живот во населените места. Од тука доаѓа и големата доверба која 8 години поред ја има Никола Груевски, кој впрочем е и политичарот со најголема доверба кај избирачкото тело. 36 годишниот Велешанец кој вчера вечер со автоматска пушка се обиде да ја ограби менувачницата во трговскиот центар од полицијата заработи три кривични пријави. Тој ќе одговара за разбойништво во обид, предизвикување на општа опасност и недозволено изработување, држање и тргување со оружје или распрскувачки материјали. Идентитетот на разбойникот кој вчера вечер со автоматско оружје се обиде да ја ограби менувачницата во трговскиот центар во нова населба во Велес е познат за полицијата, но таа не го соопштува. Од СВР Велес денес само со информација дека против сторителот поднесени се три кривични пријави. Поради основи на сомнение за сторени три кривични дела, односно разбойништво во обид, предизвикување општа опасност и недозволено изработување, држање и тргување со оружје или распрскувачки материи. Инаку осумниченото лице моментално е во бегство од затворот во Штип, каде е издржувал 15 годишна затворска казна заради сторени вакви и слични кривични дел. Истрагата на полицијата ги потврди вчерашните изјави на очевидците пред камерата на К1, кои говореа за настанот во кој што беа испукани неколку куршуми од автоматско оружје. Влегло во менувачницата, му ја вперило пушката, кон вработениот и му се заканил да му ги даде парите. Вработениот му се спротивставил и двајцата започнале борба внатре во менувачницата, при што сторителот испукал два куршума кои што завршиле во дзид од внатрешноста на менувачницата. Борбата продолжила и надвор, односно пред менувачницата, каде што сторителот повторно испукал два куршума кои што завршиле едниот во гума од паркиран патнички автомобил, паркиран на спротивната страна од улицата, додека другиот куршум завршил во дзид од скали кои се сместени пред менувачницата. За 48 часа, ова беше втор вооружен грабеж во Велес. Тоа ги подели Велешани по прашањето за безбедноста во градот. Па мислам дека тука околу Трговскиот, да. Па се чувствуваме, ја кога слушнав синоќа, се испаничив. Е, тоа да ви кажам. Сега за се во Велес, мислам се безбедно. А понатаму ќе видиме. Мислам дека градот е безбеден. Некој ваков посебен инцидент. Мислам дека не може да го наруши спокојството. Велешани бараат од надлежните служби брзо и целосно расветлување на двата вооружени грабежи како превентива за војднина. Редка појава било криминални дејствија, сега се зголемува, што е не сме навикнали на тоа. Тоа е тоа. Останува оние што ги плаќа државата, професионално да ги плаќаат разбойници и целиот систем. Значи системски треба да се третира проблем. За да превентивно се делува на други случаи, на други луѓе да не им текнува да се бават со криминални дејствија. Тоа е тоа. За сега нема потврда од полицијата на информациите дека може би истото лице која вчера вечер се обидело да ја ограби менувачницата, всушност е и лицето кој за 40.000 денари ја олесни бензинската станица Брако Петрол.
Воспитно-образовната установа Лазар Лазаревски со полн капацитет за новата учебна година. За време на летните одмори се работеше на обнова на повеќе сегменти во домот за подобри услови и пријатен престој на учениците. Стручните лица пак им помагаат за подобар развој и поголем успех во учењето. Ученичкиот дом Лазар Лазаревски исполне до последното место на стартот од новата учебна година. На конкурсот биле пријавени повеќе од предвидените ученици за престој во воспитно-образовната установа, па примањето на кандидатите е уредено според определени критериуми и ранг листа. Интересот се должи на добрите услови кои ги нуди овој ученички дом. Континираното подобрување на условите за престој на учениците во ученичкиот дом и секако зголемениот број на активности кои што беа реализирани во изминатиот период резултираше со огромен интерес на учениците за престој во нашиот ученички дом. Оваа година беа примени вкупно 221 ученик согласно објавениот конкурс за прием на ученици во јавните ученички домови, објавен од страна на Министерството за образование и наука. За време на летниот период активно се работеше на неколку реконструктивни зафати во просториите на домот. Се подготвувавме за почетокот на учебната година. Поставивме паркинг за велосипеди, беше поставена бекатонска патека во дворот на ученичкиот дом. Како што и самите знаете, беа променети сите стари и дрвени врати и прозори. Се променија вратите и прозорите во на спалните соби на учениците и секако од тоалетите. Мисијата на оваа установа е подобрување на ученичкиот стандард. Стручните лица ги воведуваат учениците низ воспитно-образовен процес кој им помага за подобар развој на личноста и подобар успех во учењето. Утре со почеток во 9 часот ќе се одржи молебен во црквите Свети Великомаченик Пателеймон и Успение на Мајката Божја, во чест на Светиот Маченик Фанури. Тој е заштитник на децата. Од Повадарската епархија упатија повик до сите мајки за присуство на овој настан. Во нашиот град, во поново време, во последниве 5-6 години, се чествува неговиот спомен соборно. Одржуваме молебен во нашите цркви, така и оваа година, и во црквата Свети Великомаченик Пантелемон, и овдека во Успението на Мајката Божја, ќе се соберат сите дечиња. Воедно се совпаѓа нели неговиот спомен со почетокот на школската учебната година, и затоа ги повикувам, нека биде повик до сите православни верници, до сите мајки, наставнички, учителки, професорки и сите кои што ќе го слушнат овој повик, да го пренесат на своите ученици, на своите дечиња и што пособорно заеднички да се собереме овдека на молитва, да упатиме молитви кон Светиот Фанури, заштитникот на учениците на дечињата. Сите кои што ќе дојдат, како и минатите години, ќе бидат почастени со една иконка која што направивме во овој чест, во ова чест и спомен на овој ден и заеднички, нели, со свеќата в рака, да упатиме молитви кон Господа Бога, да ни даде на мир и благослов за добар почеток на новата учебна година. Во рамки на одбележувањето на денот на ослободувањето на Кавадарци 7 септември отворена е изложба 7 архангели од ликовниот уметник од Битола Стефан Малбашик. Ова не е прва изложба на Малбашик во Кавадарци, но е прва изложба на икони. Во Домот на културата во Кавадарци отворена е изложба 7 архангели од ликовниот уметник од Битола Стефан Малбашиќ. Изложбата беше во рамки на одбележувањето на Денот на ослободувањето на Кавадарци, 7 септември. Уметникот за прв пат ги излага сите 7 архангели. Тие се насликани во јајчана техника. Специфично за нив е што се на плочи кои се од средновековни гробови. Познати се нели два архангели. Општо во народот тоа е Михаел и Гаврил, меѓутоа има и други пет кои беше предизвик за мене да ги насликам, поради тоа што нема терк. Значи за 4 од архангелите воопшто не ни најдов тека се некогаш насликани. Тоа се Салатаил, Јегодил, Урил, Рафаел и Варахел. И Михаил и Гаврил.
За уметникот предизвик представува специфичноста во иконографијата и не само светците кои ги познаваме. За Малбашич ова не е прва изложба во Кавадарци, но е прва изложба на икони. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по повод 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, упати честитка до македонските граѓани, поднесени кривични пријави во полициската акција Гора. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денес упати честитка до македонските граѓани по повод 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. На 8 септември 1991 година го остваривме вековниот стремеж за слободна и независна македонска држава. Гласајки за независноста и сувереноста на Република Македонија, им се одолживме на нашите храбри предци и се обврзавме кон нашите потомци. Слободата и независноста не ни беа подарени. Од првиот ден на независноста како држава се соочуваме со двојните стандарди, со предизвикот да се движиме по необележан пат, каде за нас не важеле правилата на меѓународните односи и меѓународното право, но не се откажувавме и не отстапивме од нашата праведна цел да градиме безбедна и стабилна, демократска и развиена, европска и евроатланска Македонија, отворена кон соседите и кон светот, вели председателот Иванов во честитката. Иванов додава, како земја на социјална правда, солидарност и напредок на личниот и заедничкиот живот, ја негуваме вековната традиција на соживот и на прифаќање и почитување на различноста. Единицата за економски и компјутерски криминал при СВР Скопје во рамки на оперативната акција Гора поднесе 5 кривични пријави против 47 лица до основното јавно обвинителство Скопје. 46 од нив се од Скопје, а едно лице е од Велес. Сторени се вкупно 9 кривични дела, 3 дела кражба, по 2 дела злоупотреба на службена положба и овластување, фалсификување службена исправа, помагање во злоупотреба на службена положба и овластување и по едно кривично дело фалсификување или уништување деловни книги, фалсификување исправа како и прикривање. Во Австрија денеска падна првиот снег. Данската полиција ги спречува бегалците да ја минат границата со Шведска. Вестите од светот. Утрово во 7 часот Хрватската метеоролошка служба измерила 2 степени во Оточац, град во средишниот дел на земјата, а само 2 степена повеќе во околните градови. На Јадранот се уште е сончево, но температурите таму нема да бидат повисоки од 28 степени, додека во внатрешноста на Хрватска температурите ќе се движат околу 23 степени. Во Австрија пак денес падна првиот снег. На северниот дел на земјата беа измерени 25 сантиметри снег. Температурата ширум земјата паднала помеѓу 10 до 15 степени Целзиусови. Снегот предизвикал и проблеми во сообраќајот, а во одредени делови од земјата е воведено задолжително користење на синџири за товарни возила. Полицијата во Данска синоќа затворила еден автопат со цел да ги попречи бегалците да ја минат границата со Шведска. Никому нема да му биде дозволено да го продолжи патувањето кон Шведска и нема да ги пратиме бегалците таму без согласност на шведските власти, предупреди премиерот Ларс Расмусен. Околу 300 бегалци пристигнале таму со надеж дека пешке преминат во Шведска преку мостот што ги поврзува Копенхаген и Малме. Полицијата дошла и до физичка пресметка со бегалците, бидејќи тие одбивале да им бидат земени отпечатоци од прстите, плашејќи се дека нема да им биде дозволено да ја напуштат Данска. Помеѓу бегалците кои се обиделе да ја минат границата, имало и жени и деца. Вечерва кошаркарската и фудбалската репрезентација на Македонија ги играат своите надпревари од Евробаскетот, односно квалификациите за Европското првенство. Домашен спорт.
Фудбалската репрезентација на Македонија вечерва го игра својот надпревар од квалификациите за Европското првенство следната година. Иако шансите за настап на истото се загубени одамна, вечерва сите очекуваат спектакл на стадионот Филип II во Скопје, каде гостува селекцијата на Шпанија. Друловик за надпреварот против Фуријата нема да може да смета на неколку првотимци, кои ќе отсуствуваат од тимот поради суспензија од жолти картони или повреди, но најавува дека оние што ќе настапат ќе се обидат да го дадат максимумот и да му пружат отпор на противникот. Надпреварот Македонија-Шпанија започнува 20 часот и 45 минути. Македонската кошаркарска репрезентација на Евробаскетот вечерва игра против домакинот во Загреб. По победата против Холандија на нашите кошаркари потребен им уште еден триумф за да обезбедат пласма во следната фаза од шампионатот. Иако хрватите се големи фаворити за овој надпрва, селекторот се надева дека тие ќе можат да направат изненадување. Мотив плюс за нив ќе биде тоа што надпреварот се игра на денот на независноста на Македонија, а досега кошаркарската репрезентација на овој ден има одиграно три надпревари на европските првенства и има забележано исто толку победи. Мечот Македонија-Хрватска започнува во 21 часот. Македонската борачка репрезентација од денеска па се до 12 септември ќе учествува на светското првенство на кое домакин е градот Лас Вегас. Во секоја категорија на овој шампионат шесте првопласирани ќе бидат директни учесници на летните олимписки игри во Рио следната година. За Македонија на ова првенство ќе настапат натурализираните борачи Тимур Хамикоев кој ќе настапи како прв на ова првенство и Халил Зубаиров, потоа Јасин Реджалари, Деан Митров и Бован Данов. Во пресред на овој шампионат борачите се подготвуваа во Бугарија каде им спорингуваа повеќе борачи од различни европски држави. Ракометниот шампион на Македонија Вардар утре ги продолжува настапите во регионалната СЕХА лига. По двете воведни победи во новата сезона тие ќе се обидат да ја продолжат оваа серија во мечот против Нексе. Тренерот Гонзалес најави дека ќе им даде шанса на сите играчи, се со цел подобрување на формата пред првиот надпревар во Лигата на шампионите против Монпелие кој се игра на 20 септември. Надпреварот Вардар Нексе утре започнува во 20 часот и 15 минути. Синоќа беа одиграни 8 квалификациски надпревари за Европското првенство идната година. На Евробаскетот беа одиграни мечеви од третото коло, Паркер најдобар стрелец во историјата на Европските првенства. Во квалификациските надпревари за Европското првенство што беа одиграни синоќа, Германија ја совлада Шкотска на гостински терен во ефикасен надпревар кој заврши со резултатот 3:2. Португалија во последните секунди од мечот славеше во Албанија, единствениот погодок на надпреварот го постигна Велосо. Во останатите надпревари Финска славеше против Фарски острови со 1:0, слично како и Ирска против Грузија. Полска ја постигна највисоката победа во вчерашните надпревари од 8:1 против Гибралтар. Република Ирска одигра нерешено против Унгарија 1:1. А мечевите Ерменија, Данска и Романија, Грција завршија без голови. Со квалификациските надпревари кои ќе бидат одиграни вечерва ќе завршат репрезентативните обврски на фудбалерите. На Евробаскетот вчера беа одиграни првата половина од надпреварите во третото коло. Најголемото изненадување го приреди репрезентацијата на Белгија која ја совлада Литванија со резултат 76:74. Руската селекција пак е најголемото разочарување на ова првенство. Тие досега во трите надпревари кои ги одиграа забележаа исто толку порази. Синоќа тие загуби од Финска со 81:79. Еден од домакините Франција ја поведи Полска со резултат 69:66, а Паркер на синоќешниот меч се запиша во историјата на европските првенства како најдобар стрелец. Во останатите надпревари Чешка Латвија 65:72, Израел, Босна и Херцеговина 86:84 по продолженијата и Украина Естонија 71:78. Кевин Андерсон го направи најголемото изненадување на US Open. Тој во осминофиналниот надпревар го елиминираше третиот носител на турнирот Енди Мари со 3:1 во сетови. Негов противник во четвртфиналето ќе биде Стан Вавринка кој го елиминираше домашниот тенисер Доналд Јанг. Роджер Федерер пак во следната рунда се пласираше по максималната победа против Фиснер, а противник во четвртфиналето ќе му биде Гаске. Во женска конкуренција Квитова и Азаренка со максимални 2:0 во сетови победија во надпреварите против Конте и Лепченко. Вечерва се играат четвртфиналните надпревари од кои најмногу внимание ќе привлече дуелот помеѓу сестрите Вилиамс.
Денеска времето беше умерено облачно со повремени сончеви периоди. Еве ги деталите за следните денови. Ви благодарам на вниманието, почитувани. Редакцијата на К1 ви посакува пријатна празнична вечер.